sveza da ne ispratim je pogrešna poraka, pa ljudi je to da oni slede ka ne smija da pijat alkohol. Znači, u umjereni dozi se моментално ставот, генерално на кардиолошките здруженија, асоциација е дека не треба да се внесува повеќе од 14 единици, односно дози на алкохол, неделно. Е сега, да не умисли некој дека тоа е препорачана доза колку да се пие неделно, него тоа, велиме, е максимумот после кој веќе со сигурност очекуваме штетно влијание на алкохол по здравјето. Дневната доза препорачана за мажите е 2 единици на алкохол, за жените е 1 единица на алкохол. Зашто е тоа така? Мада има тенденција во некои земји да ги изедначат мажите и жените, што е погрешно, затоа што има објективна причина зашто жените помалце го поднесуваат алкохолот. Зашто алкохолот е поштетен кај жените? Поврзано е со метаболизмот. Поврзано е со телесната маса, поврзано е со количината на вода во телото, кај жените е помало количината на вода. Затоа влијанието на алкохолот, на дехидратацијата, влијанието на хормоните доведува до штетни манифестации на кардиоваскуларното здравје. Сега не збориме за другите, како карциномот и другите проблеми. И сега еде вака. Велиме 14 единици неделно, а препораката вели треба во неделата да има 2 или 3 дена без алкохол. Значи треба да оставиме денови кога организмот нема да мора да се справува со алкохолот, да го метаболизира. И сега, ако е така, ако не треба да пиеме 2 дена или 3 дена, ни остана, нели, еве 5 дена во неделата. Ако 2 дози се дневни, лимит за мажот, значи не е ни 14 безбедно. Нешто е 10 и помалце од 10, некоја количина за која што велиме дека кај повеќето луѓе нема да направи штетен ефект на кардиоваскуларното здравје. Е сега, што е единица? Верувам, тоа не интересира. Единица алкохол се пресметува затоа што имаме алкохол со 40%, ова пијалоци со 40% алкохол, имаме 5% алкохол, 4%, 4,5% као кај пивото, 12%, 10%, 15% као кај виното. Чашка, жесток алкохол, 40%, се рачуна околу 40 мл. Ракија, виски, конјак, бренди, кој што пие. Тоа е една доза. Таа една доза содржи иста количина на алкохол како едно пиво. Ама велиме пиво од 330 мл, не од 500. Значи дозата на алкохол што одговара на дозата ракија со пивото е 330 мл. Епа сега, значи дневно може да испиеме 2 пива од 330 мл. Кај виното е таа количина негде околу 140 мл, нешто помалце, 130, ја мислам, дека е математички кој ќе се извади од литрото. И кај пивото, веќе реков, 330, тие се најчестите пијалоци, еве што ги консумираме. Е, се треба да се најдеме кај сме, колку консумираме, и да сватиме дека може да направиме штета на своето здравје, доколку количината на алкохол ја надминува оваа количина, што велиме дека е како непрепорачана, него велиме дека не би требало да биде штетна по здравјето.